Штип ќе го добие првиот ловен дом на Плачковица. За месец дена ќе заврши изградбата на објектот кој се наоѓа во близина на Шумската кукичка. Станува збор за простор кој ќе биде целосно опремен и ќе ги нуди сите услови за престој на љубителите на ловот. Има една голема кујна, голема сала, три апартмани за гости, со добро дворно уредување. Надвор ќе има овие настрешници или печурки, како ги викаме, за одморање на луѓето, може да се оде и кога не е ловна сезона. Изградбата на објектот започна пред околу една година, а на него се работеше со голем ентузијазам и поддршка од повеќе страни. Со помош од странски средства, од странски донатори, од наши донации, од плата на членарина, наши ентузијасти, наши луѓе кои помагаа. Ние од претседателството, на чело со претседателството, бевме највеќе, повеќе присутни на теренот. Ловниот дом во употреба свечено ќе биде пуштен пред стартот на официјалната ловна сезона. Во меѓувреме, Здружението Ловец планира изградба на уште еден објект кој ќе се наоѓа во понискиот дел на теренот, чија цел е да се створи услови за престој за ловци на крупен дивеч од регионот, но и од странство.